Љубителите на фудбалот во Кочани во саботата имаа можност да проследат интересен и солиден фудбалски натпревар помеѓу прваците во Третата лига на Јужниот и Северниот регион. На стадионот Никола Мантов Бараш одиграа фудбалскиот клуб Кожув од Гевгелија и фудбалскиот клуб Гоблен од Куманово, кој заврши со сигурна победа на гевгеличани од 2 спрема 0. Екипата од најјужниот град во државата уште во првото полувреме стави до знаење дека ќе оди на победа. Создаде пет-шест 100-процентни шанси за гол, од кои Мижоров ја искористи онаа во 40-тата минута, кога со глава ја спроведе топката во празниот гол. И во вторите 45 минути гевгеличани беа понадмокни, се до водството од 2 спрема 0, кога започнаа да тактизираат со цел да го зачуваат резултатот. Со оваа победа Кожув го направи само првиот чекор на патот кон пополнувањето на Втората македонска фудбалска лига, бидејќи им престои уште еден противник до конечниот успех. Инаку, иако по подолго време за влез на стадионот се наплатуваше билет, трибините беа солидно исполнети, што создаде убава спортска